За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани, со големо задоволство најавувам старт на емисијата која што е започнавме пред неколку епизоди. Имено, зборуваме за спортските прилепски легенди. Со големо задоволство можам да ја најавам дека во денешното издание на прилепските спортски легенди е мојот поранешен тренер, почитуван ракометар од Прилеп на Тутунски комбинат со долг тренерски стаж, тоа е Гоце Бозаровски, и со кого ќе проговориме за неговите спомени ракометни и како ракометар и како тренер на повеќе генерации, на многу генерации. Тој ќе ни каже на колку генерации ракометари и ракометарки кои што излегле од Прилеп. Јас ви посакувам добре дојде во нашето студио и во нашата емисија. Добро ве најдов вас. Поздрав во студиото, поздрав на вашите слушатели и гледачи. Јас само ќе напоменам дека сите оние кои што сакаат да се вклучат во нашиот разговор, ќе можат тоа да го сторат преку нашиот телефонски број 076-802-595, а ние ќе го започнеме разговорот со едно подсетување. Бозаровски, вие сте познат, легенда ракометна на Прилеп. Кажете ни, како почнавте со ракометот и зошто почнавте со ракомет? Во ваше време тогаш имаше развој на, речиси, сите спортови, сите клубови беа активни, но зошто го избравте токму ракометот? Па, моите почетоци се, јас како сестран спортиста, најпрво почнав со пинг-понг. На моји 12 години почнав со пинг-понг. Потоа продолжив одбојка, потренирав, поиграв, па потоа продолжив кошарка. И таму такмиче во кошарката, во тогашниот клуб. Професор ми беше покојнио Мери Пушковски, Симон Мери Пушковски, и ми беше професор во гимназија. И тој го забележа мојот талент, и пошто потоа сакаше да тренирам ракомет, затоа што тој беше на ракометарите тренер. Тој беше меѓу пионерите за развојот на ракомет. Да, во прво време. И моите почетоци се тогаш, да речам, од 73-та година, Мери Пушковски ме префрли во ракометниот клуб. Тогаш беше Прилеп, се викаше Прилеп. И од тогаш се моите почетоци во ракомет. Тоа е, така речи, како средношколец. Како средношколец, да. Од сите фотографии кои што ги донесовте, јас ќе изберам таа црно-белата фотографија на која што има една екипа од легендарни ракометари. Тоа значи дека тогаш бевте вие во првиот тим на ракометниот клуб. Дали тоа беше Прилеп или Тутунски комбинат? Моите почетоци одма беа, тогаш немаше младинска екипа. Тогаш директно се тренираше со старите, да рече. И тренирав краток период, пола година, и веќе влегував во екипата. Не да играм, него ме земаја со екипата и ностоп бев со екипата. Кои беа тогаш од оние имиња кои што ги знаеме од ракометарите, потоа познати со децении и ден денеска останаа како легендарни ракометари? Еден од, да речам, тогашните најпознати беше покојниот Мендо Мечката. Тој беше еден од најдобрите ракометари. Во тоа време тренирав со него, тренирав со Ангеле Гулески, тренирав со Тошко Арапчески, тренирав со Петар Кузмановски, со Владко Коруновски. Тие беа, да речам, генерација пред мене и тие беа повозрасни од мене. Што беше она што те водеше да останиш во таа екипа и еве твојот конечен избор да биде ракометот? Дали тоа беше чувството дека си во одредена група на спортисти кои што зрачат сами по себе дека ќе го дадат максимумот за да може да се остане во ракометот? Дали дружбата беше или чисто желбата тој спорт да се продолжи понатаму? Во првиот момент ви кажав, не сакав јас да тренирам ракомет, си играв кошарка, али упорен беше Мери Пушковски
и ме доведе во... Почетокот ми беше така потежок, зато што не беше по моја желба, но после останав 40 години во ракомето. Тоа е интересно, 4 децени во ракометот, да. Од кои што навистина треба да се каже дека кратко време активно игравте ракомет. Да. И тоа во најдобрите години се откажавте од активно играње ракомет и ни кажете зошто. Јас само ќе напоменам дека во екипата во која што настапувате ракометен клуб Тутунски комбинат, во ваше време тогаш екипата се надпреваруваше во втората Југословенска лига и беа направени најголемите успеси на екипата. Так, јас да кажам од почеток бев второлигашки играч. Отко почнав да тренирам, Прилеп, ракометниот клуб Прилеп влезе во втората лига и од тогаш јас сум во втората лига. Значи, немам играно во Македонска, односно после кога се разделивне од Југославија, тогаш бев тренер на екипата Тутунски комбинат. И тие беа почетоците, да речам. Активно, рековме, колку години бе? Активно играв 12 години и на 29 години ми се случи една повреда. Тоа се вика стручно пневмоторакс, ми прсна плучата и не бев способен да продолжам да играм. А не сакав да го напуштам спорто и управата ме постави да бидам помошен тренер на тогашниот Жрајлевич од Ниш. И заедно со него, значи, му помагав во тоа време, дури беше тој. Сега ќе се навратиме малку на активната ракометарска кариера, да ни кажете во тоа време кога настапувавте за одредени спомени кои што најмногу ви останале во сеќавање, бидејќи сигурно сте имале и исклучителни победи, но и порази во спортот се случува и несакани порази или неочекувани порази. Што најмногу ви останало во сеќавање? Па, најмногу во сеќавање ми останува и стално носталгијата, кога ќе погледам овие фотографии, стално ме влечи тоа што тогаш имало големо дружење. Заедно сме се дружеле сите и другарувавме. И до ден денешен јас сум другар со моите колеги, да речам. И разликата беше огромна. Од тоа време кој игравме и до денеска, да речам. Ние, најголем впечаток ми оставило тогаш игравме во втора Југословенска лига, Исток, и тогаш имаше доста екипи од Косово. Игравне со една година беа влезени Самодрежда. Тоа е едно село близу до Приштина. И таму тешко кој ќе победи. Играја 8 истопрезимењаци. То беа Мајоку 1, Мајоку 2 до 8. Тие беа кој брајча, кој братучеви. И викам, како едно племе, никој не ги победуваше. Само ние ги победивне таму. И то ми остана во сеќавање. А суди ни беа црногорци, двајца големи. Не се исплашија тие да суда. Ние не се исплашивне да играме. И така ги победивне нив. И то ми остана во големо сеќавање вака. Али тие кратко. Една година или две, не знам дали се таквичеа во таја втора лига. Предпоставувам дека било голема борба за да се победи. Дали игравте во спортска сала или се играше надвор? Претежно игравне надвор. Тие во Косово претежно играа надвор. А се играше и во сали. И значи најтешки гостувања ни беа там, во Косово и во Црна Гора, со Ловчен. Ловчен исто така. Да. Со Ловчен исто имавме доживувања, јас и една повреда таму добив. Ме паднаја на асфалт и ја пресеков брадата, па таму ме шие, значи то ми остана и таму во сеќавање со црногорците. Доста груби беа и тие таму и погруб беше ракометот тогаш.
судите не не заштитуваја толку како што гледаме денеска. Секој намерен фаул е црвен картон, секој да речем погруб фаул одма е 2 минути, а тогаш не беше баш така. Рековте дека стануваше збор за големо пријателство, јас сакам да ве прашам околу релацијата играчи и тренер. Најчесто тренерите кои што беа во прилепските екипи беа исто така прилепчани, што значи дека сите се познававме. Една споредба од времето тогаш и времето денеска, каков беше односот меѓу тренерите и играчите, дали имаше почит и во однос на тоа што вие како екипа правевте за да се постигне најмногу колку што може, бидејќи не стануваше збор за некакви пари да се земат, стануваше збор за престиж. Да. Па, одстално, јас сум сведок за тие односи меѓу тренери и играчи, како играчи, како тренер. Дарчам на почетоко, нормално дека многу ги почитувавме нашите тренери, затоа што ни беа и професори. Тогаш ни беа, како што реков, Симон Мери Пушковски, Орде Магдески, сето беа ем врвни спортисти, ем професори. И не можеш да не ги почитуваш. И ги почитувавме, и тоа се почитуваше, да речам, постара генерација. Исто до крај остана, значи и во времето мое доста бев почитуван како тренер меѓу играчите, али почитта се гради со заемно. Не може тутор да му бидиш и да те почитува. Или едноставно мораш да бидиш близок, а во исто време и строг и далеч. Значи, одредени стандарди да има, да мораш да ги спроведуваш, ако сакаш да има добар однос меѓу играчи и тренери. Денеска е сосем друго, денеска се ги мава по джеб и према тоа мора да го почитува, инаку има големи, огромни казни, зема големи пари, ама има и големи казни. И така да и до ден денешен е почитта голема меѓу тренерите и играчите. Во однос на играчката кариера, тука малку после овај одговор ќе направиме една музичка пауза, би ве запрашала кои биа најголемите успеси на екипата во која што активно игравте, дали тоа е пласман во рамки на втората лига Исток во Југословенската втора лига, или пак во куп надпреварите. Кои биа најголемите успеси? Така беше, да речам, и политиката на Тутунски комбинат и ние бевме една екипа што најмногу се задржа и најмногу играше во таа втора лига Југ. И успехот ни се менуваше. Кога? До четврто, петто, трето, така, тие места ги завземавне. Важно ни беше да се одржуваме во лигата. И многу битно беше што игравме ние со своји играчи. И реков, политиката беше таква на комбинато, не сакаја да носа одстрана играчи. И, значи, ние бевме задоволни со тоа што се одржаваме во таа втора лига, а не беше малце. Пола, да речем, Југославија беше, до Београд одевне. И тоа беше за то време. Ќе поразговараме за искуството како тренер, но рековме една музичка нумера, а потоа продолжуваме со она што го имате како искуство како тренер и тоа повеќе години отколку како активен играч. Да. Родин
радио Бела. За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Бела. Секој ден, убав ден со Радио Бела. Убаво е кога ќе се разговара за одредени спомени за едно убаво време, спортско време во кое што навистина желбата за спортување беше пресудна, а не спортот да биде бизнис како што е денес. Мораме тоа да го напоменеме затоа што и така се случува. Реалноста е таа, не само кај нас, туку во цел свет. Стигнавме до моментот кога сакаме да поразговараме и да се подсетиме за твојата тренерска кариера. Рековме пресудно беше заради тоа што имавте повреда и ризик по вашето здравје за да не можете понатаму активно да се занимавате со ракомет, но затоа пак клубот се погрижи да почнете да бидете и тренер. Кои беа првите чекори и во која екипа беше тоа, која година дали се сеќавате? Па јас сум исклучиво домашен тренер, тогаш и така беше и времето, ама и така беше и определбата моја да не одам надвор, да печалам или да одам да градам кариера надвор. Него и политиката беше на комбинато, ме вработија во комбинато и си останав тук. И како тренер и како играч цело време бев во Тутунски комбинат, во Прилеп. Да речам. Моите почетоци, како што кажав, беа помошен тренер ме ставија уште на 29 години, бев помошен тренер на Ждраљевич од Ниш и со него бев не година и пол, после тој си замина и мене ме поставија на првата екипа, бев тренер со играчите до вчера што игравме заедно, да речам, со Велјановски, со Арсовски, сите таја плејада на играчи што играја со мене, сега дојдов да му видам тренер. Затоа што во многу рана возраст премина во тренери. После во теко на годините се менуваја и тренери, не менуваја и мене, али јас бев стално вклучен, ако не сум во првата екипа, бев во младинската екипа. Бев на младинците тренер долго години. Една година, како што си ти сведок, бев и на женските тренер. И едно време бев и тренер на екипата Пегас, која беше оформена се такмичевне во втора лига, тогаш, со, да речам, возрастни второлигашки екипи, а ми беа префрлени младинците од Тутунски комбинат. Што беше многу позитивно, затоа што тие во многу млади години играја со возрастни, да речам, може да му бидат и татковци тие играчи. Така да, од најмали категории до најголеми категории, женски екипи, значи, сум поминал многу, 28 години бев тренер по екипите, да речам, младинските, првата екипа, женската, и 12 години имав стаж ракометен. Како во улога на тренер, во кои категории ви беше најтешко? Дали, бидејќи навистина е тешко да се тренираат и помлади, и категории, како што рековте, со кои што до тогаш сте играле заедно ракомет, но исто така специфични се и девојките, бидејќи ми бевте имене тренер. Так. Го имав и тоа искуство, и можам да направам споредба, стварно ми беше тешко со девојките. Зошто? Ми беше тешко од една страна,
Онај темперамент што го имав јас како и како тренер и како играч, морав да го зауздам, сепак се тие понижен пол и сепак се почувствителни. И значи многу ми беше тешко, требаше да внимавам и на контактите со нив, требаше на се да се внимавам. Јас и прв пат се среќав со оние женски, да речам, што си ги има проблеми женските, така да ми беше, стварно ми беше тешко, али ми беше и предизвик и сакав да работам. Па во последна крај од мојата кариера јас и се пробав и во, да речам, школа отворив. 3 години работев, имав приватна школа. Тогаш исто ми беа поделени децата на... Не ми беа поделени, заедно тренираја, машки и девојчина. И тогаш имав контакти, да речам, али со мали деца. Тогаш работев. Значи, буквално со сите категории како тренер? Ги имам поминато сите категории. И пионери и се. Дали според вас, бидејќи навистина имате големо искуство, Прилеп е специфичен по тоа што секогаш има таленти, ајде, ова ќе го наречам и локал патриотизам за ракомет. Дали сум во право или не? И што според вас би требало да се прави, бидејќи денеска еве има таленти, но за жал Прилеп со ракометот, ако зборуваме како прилепски ракомет, нема, го изгуби стилот на ракометот, она што го носеше прилепски ракомет или прилепска школа на ракомет, пандан на битолската, на скопската, на велешката, која значи имаше повеќе, на струшката ракометна школа. Так. Се изгубили тоа? Па, правејќи една дистанца и споредба тогаш и сега, тогаш имаше еден подруг дух во спорто, да речам, во прилеп, посебно во ракомето. Сите бевне исповрзани, сите бевне другари и владееше еден дух да на почеток ги кршевне екипите. Значи, така бевне усогласени и со публиката, со на тропа и некој ќе дојде, а со нозе му тропа. И како овие од Вардар, велеа како во котел се најдуваме, и од Вардар, иако се бореше за прва лига, беше и прв, овде ги оставаше бодојте. Ние стално ги победуваме. Е, сега со тек на време се изгуби тој дух. Гледам дека последни генерации го нема тој дух, го нема тој жар во влегување на утакмицата, претежно материјално гледа и може би од тој аспект се изгуби и онај дух, да речам, што го имавме ние и што се такмичеме. Што треба да се направи според вас за денеска, барем малку да се врати од тоа време, од тие квалитети во спортот, за да може да се оди напред, бидејќи спортот е најдобар амбасадор на државата, на градот, ако сакате, затоа што во случајов јасно е дека треба одредена поддршка да даде и локалната заедница, во случајов бизнис секторот, но исто така е и локалната власт и државата треба повеќе да поводи сметка за она што го имаме како таленти да излезе на површина и во најдобро светло да се представува државата. Така. Основно во секој спорт е да има услови. Значи, најпрво ни треба услови. Да речам, јас школата, ракометната школа ја откажа од тие услови. Значи, основни се условите да се створа на играчите услови. Еве, гледаме дека Вардар створи услови, па да не речам, европски, светски. Да. Значи, и зато има успех. Е, основно е то, за да се има успех. Значи, овде во градов треба да му створиме на сите спортисти прво услови. Таленти има, ќе се најда таленти. Еве, јас да не почнувам од мојата внука. Немам сега каде да ја пуштиме да тренира. Било кој спорт, не велам јас за ракомет. Нема такви услови да се пушти дете. Да, и ова последна ситуација со коронава, тоа е пак капак на се, за живото е капак, а не камоли за спорт. На крајот,
Би ве запрашала нешто поврзано со македонската репрезентација. Вие сте биле репрезентативец на Македонија во времето на бивша Југославија. Од позиција на играч, но и од позиција на тренер, бидејќи сега имаме и нов селектор на македонската репрезентација во името на Кирер Лазаров. А, што според вас треба да направи, бидејќи ќе биде и играч, и тренер, но е во фаза на некое прекршување македонската репрезентација? Што би му порачале на Лазаров во оваа состојба во која што е ракометот денеска? Јас мислам дека председател на ракометната федерација е доста умен човек и направија многу добар потек што го поставија Кирил Лазаров за селектор. Тоа е голем предизвик и тој сам го кажа дека му е предизвик. Си направи и ќе направи добра екипа, мислам, Стручна екипа ќе си направи. Ете, го зеде Маркуловски со него помошен. Јоновски го зеде. Значи, си зеде екипа која ќе работи и кои се квалитетни. И мислам дека ќе има успех. Е, се, мако трпно е, тешко е. Ова, како што и самата рече, преломна генерација е. Млади има играчи. Со работа, со тек на време, мислам дека ќе има успех. Дали ги следите надпреварите на ракометниот клуб Прилеп, кој што се надпреварува во првата македонска лига? Кога можам да ги добијам, ги следам, али тешко е сега да се следи со, да речам, и со телевизија, на интернет, ги следам, ги гледам, ги пратам, али друго е то следење, друго е следењето во живо, контактите. Тие ми фала, контактите ми фала. Да се видам со играчи, со тренери, да се видам, да споделам мислења. То ми фали. А иначе ги пратам, ги гледам, али не е то. И на крајот уште едно прашање, дали доколку би посакал некој да ве ангажира како тренер на некој ракометен клуб, би се вратиле повторно? Сега е за мене голем предизвик. Екипите се многу далеку поидени. Да речам, не сум толку јас вклучен и подготвен да можам да водам екипа од ранго, да речиме, на Металург или на... Не сум подготвен. И оддалечен сум од случувањата во ракомет. Така да и неам амбици сега јас за да градам некоја тренерска кариера. Инаку само на крајот да напоменеме дека го имате тренирано и вашиот син. Точно така, во таја генерација, да речам, што е плод на мојата работа, беше и мојот син, доста успешен во надпреварувањето, еден од подобрите играчи во Тутунски комбинат. И жалосно ми е само едно, што таја генерација не успеј од други причини, не од тоа што не беше квалитетна, него од други причини што не успеј да повисоко да котира. Благодарам на крајот, ако имате одредена порака да упатите, тоа би било се од нашиот разговор. Јас најпрво сеја како и сите што посакувам е здравје на сите, му посакувам и гледам што побргу да помине ова корона, затоа што многу му смета на и на спорто и општо на живото. Па со нови сили во нови победи. Сигурно. Како и сите спортисти. Јас ви се заблагодарувам. Навистина ми беше чест и задоволство што ви имавме во нашето студио. Се надевам дека ова е прв пат, но нема да биде последен, а секогаш има повод да се разговара за спорт. Ви благодарам за поканата и бидете поздравени.